На почетокот од годината, Министерот за финансии Фатмир Бесими денес објаснуваше како лани се трошеа буџетските пари во висина од 5,3 милиарди евра. Тоа што сакам да ви соопшаме дека 2023 година е карактеристична по тоа што имаме реализација на капиталните расходи на ниво од 97% од планот, односно 707 милиони евра капитални инвестиции, што всушност во однос на реализацијата ова е највисока до сега што е постигната реализација на капиталните во однос на планот, а при тоа како ниво номинално реализирано на 43,5 милиарди денари или 707 милиони евра на номинален износ, тоа е 52% повисоко во однос на 2022 година. Според Бесими, важен момент во реализацијата на буџетот е и следново. После 12 години од 2011 година, па навака прв пат се реализира буџет без ребаланс. Всушност имавме, како што знаете, два пати одлука за прераспределба, и тоа без ребаланс, што е исклучително важно во однос на буџетското планирање во услови на кризни години и непредвидливост во однос на економските текови. Во однос на приходите и расходите, Бесими ги изнесе следниве податоци. Значи, имаме реализација на 98,3% во однос на приходите и 98,1% кај расходите. Тие се вака во однос на реализацијата на вкупни приходи и расходи, при тоа во однос на реализацијата на капиталните е на ниво 97% или 96,8%. Еден до главните аспекти на минитогодишниот буџет е и тоа што тој бил реализиран во рамките на планот и без ребаланс. Нешто кое укажува дека проекциите за приходи и расходи и покрај непредвидливата економска состојба биле реални, потенцираше Бесими.